МВР неделава, освен што брзовремено реагираше на многобројните инциденти, напади врз граѓани и слично, кои се случија во и вон нашата емисија, полицијата се соочи со уште еден предизвик. Имено новите крајпатни табли со Република Северна Македонија, што беа поставени на граничните премини, се под надзор 24 часа на ден. На прашањето зошто и слично ќе одговори Јелисафета. Јелисафета, повели во програма си. Така, студио, се наоѓаме на граничниот премин Слоиштица - Ресен. Како што може да забележите на таблата позади мене, е ново поставена табла, е случен вандализам. За да го разрешиме ова, очекуваме во секој момент да дојде полицијата, за да видиме зашто всушност. Дали си ти нормален, бе? Значи, што им прават на микрофоните, бе? Трет сезонова го гинат. После ќе и родиме друг микрофон. Е, полдечо. Како и да е, продолжуваме со вестите.